Благодарам на присуството. Денесната пресконференција е свикана по повод два предлог закони од владачкото мнозинство, и тоа е предлог на закон за изменување и дополнување на законот за минерални суровини и предлог закон за изменување и дополнување на законот за концесии и јавно-приватно партнерство. И јас тука кажувам пред целата македонска јавност дека ние за овие два закони кои што се денеска на Комисијата за економија од 10:30, значи сега ќе имаме филибастер, тоест ќе ги блокираме, не можеме да ги блокираме за жал после тоа контравезно носење на деловникот кога беа над 4000 амандмани на левица фрлени во корпа, но можеме да разлечеме процедурата со цел да ја алармираме јавноста за да се изврши толку потребниот притисок овие два предлог закони итно да бидат повлечени. Значи зашто всушност се работи? Прво ќе зборувам законот за изменување и дополнување за концесии и јавно-приватно партнерство со измените кои што се сега предложени. Сега може и приватна фирма да биде иницијатор за јавно-приватно партнерство и значи само со еден самоиницијативен предлог кој што треба од надлежен орган да му биде одобрен, а бидејќи на власт се ВМРО ДПМН не може да претпоставиме дека и како ќе биде одобрен, дали тоа ќе биде министерство, дали ќе бидат општините, не е ни битно, со одобрување на самоиницијативен предлог значи за ЈПП, кога ќе има тендер за таа концесија, неправилно и неправедно, тој иницијаторот има право само со обично изеначување на најдобрата понуда, буквално да ја добие концесијата. И тоа според нас е еден нов метод на веќе наместени значи конкурси за фирми блиски до власта, уште полесно фактички да ги добиваат државните тендери. Сега, околу законот за минерални суровини, тука имаме уште поголем проблем. Значи ние со овие измени на овој закон за минерални суровини ќе можат концесионери значи да добиваат дозвола за експлоатација на минерални суровини без решени имотно правни односи. Значи само со една најобична иницијатива за експроприација, со едно најобично ливче хартија, тие ќе можат да копаат, да експлоатираат на приватен имот. И понатаму ова и ретроактивно ќе важи за сите процеси за експроприација кои што траат во моментов. И ја тука без заобиклување ќе кажам, ова е наменски закон за конзорциумот Бехтел и Енка. Апсолутно, затоа што во 2023 кога се потпиша тој несреќен договор, над 9 закони смени, отприлика околу 9 закони мислам дека смени владеачкото мнозинство. Значи тука зборуваме од земјоделско земјиште, експроприација, урбанистичко планирање, минерални суровини, работни односи и така натаму. Значи на инвеститорот му беше дозволено да гази преку се, да сече шуми, да гази преку плодна почва, да крши работнички права и така натаму. И сега за експроприација тогашната влада ценеше некаде околу 300 милиони евра дека ќе бидат потребни, и како што знаеме сите, моментално на повеќе место, но на едно од најглавните места каде се заглавени трасите на Бехтел и Енка е прилепското село Ореовец. Тогаш, за да му се олесни експроприацијата на земјиштето на инвеститорот, беше донесена значи одлука да може да се добие дозвола за експлоатација без правосилна одлука. Значи без правосилна одлука, без да заврши целосно процесот, тие можеа да експлоатираат минерални суровини, а сега уште повеќе му се олеснува целата процедура со само едно најобично ливче хартија, со една најобична иницијатива. Значи СДСМ го донесе, ВМРО ДПМН сега го надградува, самата председателка тогашна партеничка беше најостро против, посебно овој дел околу експлоатацијата на минералните суровини, тогаш дури имаше и амандман со оби тоа да го спречи. Значи тоа е пластично да ја објаснам на јавноста како еден селанец, еден жител кој што живее на таа траса, сега на трасите значи на коридорите 8 и 10 ќе стане утре од Сабали во неговиот двор Бехтел и Енка ќе експлоатира минерални суровини, само со едно обично ливче хартија ќе му го мавнат пред лице, на кој што ќе пишува дека тие имаат иницијатива за експроприација. Тоа е 100% така, бидејќи, пак ќе кажам, дека ретроактивно ќе важи за сите процеси кои што се отпочнати. Ние цениме дека се најмногу околу заглавеноста на трасата во селото Ореовец. Ова дополнително е противуставно, значи ние ќе со нашиот правен сектор ќе видиме кои се можностите да поднесеме иницијатива до уставен, затоа што флагрантно ги крши две темелни вредности значи на уставот, член 8, владење на правото и правна заштита на собственоста. Значи не само што немаме правна заштита на собственоста, излегува дека
според владеачкото мнозинство, според ВМРО ДПМН, не сме ние луѓето собственици на имото, туку ние самите луѓе сме собственост на странските корпорации. И затоа вакво нешто не смее да биде дозволено и мора да биде спречено. Моментално мислам дека седницата трае, значи ние ќе дадеме од себе да ги сопреме овие штетни процеси за граѓаните. Има некои прашања? Денеска СДСМ поднесе измени на закон за владата да однесуваат на тоа и министрите да не можат да имаат двојно државјанство. Дали ова е за вас прихватливо? Апсолутно е. Ајде да кажете. И дали, например, вие би инициирале нешто слично, бидејќи познати за важноста на овие? Па тоа стои во нашата програма дека јавни функционери не треба да имаат двојни државенства. Ние го поддржавме, значи овој предлог од ВМРО ДПМН, иако јас мислам дека е, како да ви кажам, ќе се донесе за да не се донесе. Ќе го поддржиме предлогот од СДСМ, да не го предложа колегите од СДСМ, ние нешто слично ќе предложивме. И не само за владата, значи и за министрите. Таму суштина и најмногу треба да важи во извршната власт. Треба да важи и на сите значи јавни предпријатија и останати агенции кои што ги имаме, затоа што голем дел од нив соработуваат и со други држави и апсолутно е недозволиво да имаат две државенства или повеќе. Например, со амандмани да интервенирате во текст измени на закон за владата, да ги искористите тие измени за побрзо да се даде за процедура, така веќе се Немаме поднесено амандмани. Денеска, за жал, ние се концентрираме само на овие два закони, значи на Комисијата на економија.